Бугарската и Српската православна црква се уште без коментар за одлуката на Вселенската патриаршија за враќање на Охридската архиепископија во канонското единство во православниот свет, но затоа не запираат реакциите во медиумите во Бугарија и Србија, дека на БПЦ и СПЦ, соседните цркви на Македонската православна црква, им пречи признавањето на Охридската архиепископија. Во недостиг на официјален став од Бугарската православна црква, бугарските аналитичари порачуваат дека не смее да биде призната Охридската архиепископија како македонска, бидејќи за нив БПЦ е наследничка на Охридската архиепископија и е веќе сместена во црковниот устав. Исти тонови доаѓаат и од српските познавачи на црковното прашање, со како што ја нарекуваат неканонската одлука на Цариградската патриаршија, не само што се преюдицирало решение на прашањето за македонскиот раскол, туку Цариград со ова сакал целосно да ја деградира силата на евентуалниот томос кој СПЦ би го дала на православните македонци. Rekao bih da je ovo što je Carigradska patrijaršija učinila tobože velikodušno prema Skoplju, u stvari to su samo danajski darovi. Nema ništa od toga. I ovdje se radi o stvaranju blefa da Carigradski patrijarh, odnosno Carigradska patrijaršija, oni u stvari imaju neku ključnu ulogu u rešavanju ovog pitanja, a oni nemaju niti je mogu imati zato što to izlazi izvan okvira kanona. И домашните аналитичари не ги кријат сомневањата дека БПЦ и СПЦ лесно ќе го надминат и прифатат зборот на Вселенскиот патриарх Вартоломеј. Според нив, максимумот кој може да го очекуваме од Српската православна црква е да понуди широка автономија, а што ќе направи Бугарската црква, освен да не сослужува со македонските свештеници, никој од црковните познавачи не може да предпостави. Од друга страна, македонската јавност се уште е во дилема колку е добро или непризнавањето на Охридската архиепископија без да го содржи името Македонија или македонска. За дел од опатените во црковната политика, тоа е позитивно бидејќи ако би се признала православна црква на Македонија со представката Северна, реално таква црква би постоела само 4 години од промената на името со Преспанскиот договор. Македонските владици треба многу да внимаваат во однос на употребата на уставното име, бидејќи тоа нели повлекува после и самата титула на поглаварот на Македонската православна црква, дали во неа ќе ја има додавката македонски, знаете. Сето тоа треба на време да се утврди, да се расчисти, за да после не дојдеме во ситуација во која што ќе речеме дека е добиена понуда што не ни одговара. Уште поважно во целата ситуација е каков став ќе заземе Македонската православна црква во преговорите кои се очекуваат со Српската црква. Диалогот започна далеко од очите на јавноста, а со оглед на тоа дека ништо не се открива, најверојатно зад затворени врати ќе продолжи. Српската православна црква на 15 мај ќе одржи собор во Сремски Карловци, каде најверојатно на маса ќе се најде и прашањето за независноста на Македонската црква.